сега како сопственик имам опција, за тој што е администратор и сопственик, има опција да влезе во материјално делот или делот каде што може да управува со бизнисот. Неколку работи тука има: аналитика, вработени, локации, типови производи, менаџирање, продажба. Делот со аналитика е најмоќен и најбитен, односно тука го следиме пулсот на бизнисот и гледаме што се случувало уназад месеци, години, со цел, нели, да носиме податоци базирани, со цел да носиме, нели, со цел да носиме одлуки базирани на податоци, а не на чувства. Во овој случај имаме избрано сите локации, 2026 година, и гледаме веднаш дека приход за 2026 е 50.800 денари, продажби има 21, кои производи се продадени и колку парчиња од секој производ, како и најдобри вработени, односно кои вработени имаат најмногу продадено. Доколку сакам да изберам само еден дуќан или само една локација, кликам на таа локација и за таа локација конкретно ги гледаме тие податоци. Доколку сакам за еден месец само да ги видам тие податоци, кликам на месецот, во овој случај јануари, и гледаме тука приход за јануари, продажби за јануари, продадени производи јануари, најдобри вработени јануари. Буквално за 2 секунди имате поглед до целиот бизнис и што се случувало, со цел да носите одлуки базирани на податоци. Многу интересно. Значи, ова работи и на мобилен, на таблет, на компјутер, на било кој уред од било каде. Ако сте на одмор во Грција, во Грција ќе ви доаѓаат нотификации, ќе можете да го следите бизнисот. Ова е делот со аналитика. Наредните функционалности се вработени, тука лесно се додаваат, се менаџираат вработени, локации, типови на производи, лесно може да се додаваат нови типови на производи, да се изменуваат постоечките и така натака, како и последната функционалност што е менаџирај продажба, односно ова е направено со цел за некој да може да ги внеси сите податоци што биле претходно во тетратка запишани или во некој си тефтер, во овој систем за веднаш да добие аналитика и веднаш да добие податоци. Тоа е менаџирај продажба. Така да толку едноставен е системот за сопствениците, но многу е моќен, ви дава цел поглед, ви дава слика на бизнисот.